Варди се од лоши луѓе. Опули им се во очите и ќе видиш што луѓе се. Само треба да умееш да прочиташ. Опули им се убаво и ќе видиш. Ајде. Арно ме учиш, домаќинке. Арно. Ама сега и јас да те поучам. Да ме чекаш како што е редот. Така. Да ги гледаш куќата и децата, а јас ќе спечелам нешто. Ако не повеќе, барем зимата рад да ја поминеме. Господ жена домаќинка ти дал? Да. Со мене ич гајле да не бериш. Ајде. Ајде, оди ми со здравје, домаќине, и од лошо да се чуваш. Ајде. Ајде. Ајде, одам, оти ако се позаиспраќаме со сати, може и да се вратам. Ајде. Ајде, ајде. Ајде, ти. Ајде. Оди си, а јас ќе одам. Ајде. Ами не личи така. Ти оди, јас ќе те гледам. Така е редот. Да, јас ќе одам, а ти оди си. И ќе те гледам. Ти оди, јас те испраќам. Ајде, домаќине, оди ми со здравје. Ајде. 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 Ајде, те, ајде. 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 Ајде, ајде. Ајде. Еј, човеку! Ја почекај да те прашам нешто. По мене ли викаш, бе? Да. Кажи што ти треба. Како што гледаш, јабанџија сум. Што си, тапанџија? Јабанџија, јабанџија, не сум од овде. Јабанџија, не си од тука. Па ако можеш да ми помогнеш, да ми кажеш дали има во местово овде некои добри, набожни луѓе да ме приберат вечерва на спиење. Абе, кај се намери баш на мене? Јас сум тој. Поарен човек од мене нема во селово. Понабожен не можеш да најдеш. Јас сум роден само за арно да правам. Е, късметлија си, късметлија си. Кај мене ќе преспиеш, кај мене ќе преспиеш. Е, инаку ќе јакав по местово. Е, ти благодарам, добар човеку, ти благодарам. Ајде, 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 влегувај, ајде. Ајде. Ајде, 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 повели. Повели, седи. Е, ти благодарам, добар човек. Седи, одмори малку. Е, домакинска куќа, ево. Домакинке! Ајде, шенко, ела ваму. Ела ваму, гостин ти донесов на спиење. Како друг пат што сум правел, знаеш. Добро вечер. О, добро ни дојде. Добро ве најдов. Гостина, убаво, убаво, ако така треба, ова е домакинска куќа. Да донесам за вечера нешто? Донеси. А? Не, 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 не треба. Како не треба. Како не треба? Јас само за да преспијам вечерва, ако може. Не. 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 Не, кај би дувало без вечера, кај би дувало? И ракиичка. И ракиичка. Прво ракиичка, а отпосле вечера. Како што си е редот, така е, не бери гајле, не бери гајле. Не треба. Абе, молчи, ко ти велам, па ти се домакинска куќа, ова. Сега? Сега, сега. И ракиичка. И ракиичка. А, така. И каде ти вака по патиштава, а? Каде акаш вака? На печалба или од печалба, а? Ќе одам в град, ако можам да се зафатам со некоја работа. Да изваам нешто. Оти вака веќе не бива. А, внимавај. Внимавај. Да не го изгубиш и она што си го понел со себе. Еден така во градот 90.000 франкови му зедоа. Уште со кадиите се матка таму вам. Внимавај. Голем град, големи арами. Сум понел. Што имам јас да понесам? Е, па колку, мислам вака, бе? Сум зел толку колку за да можам нешто да почнам. Аха. Ако не бива, ќе се главам негде, ќе служам. Еве ракиичка. Сега ќе го донесам јадењето. Веднаш. Е, така. Ај на здравје. На здравје. Здравје да имаш. Да имате и вие, добри луѓе. Е, убава е. О, добар. Убава е, на здравје нека. Сега лепчето. О, ево, таа јаката. Добро. Ево го лепчето, ево кромитче. Лепчето. Лепчето. Лепчето е сабајлешно, ама многу убаво. И винце по една И винце. чашка по вечерата. Касни си. Касни си, добро ни дојде. А вие, добри луѓе, како живеете овде во вашево место? Еми, како живееме? Не е за фалење. Не, ама Не, ама па и не е толку лош. Не, ни за жалење. Кога сме решили да останеме, кога немаме мака вака да тргнеме, ко ти што си тргнал. Сега разбира се, мака да, сега да тргне, да. Значи што? А, не е до толку мака голема. Се живее некако. Се живее. А го праша гостинов далеку ќе оди, Далеку, в град ќе оди, а? Да. Понел нешто да се зафати таму? Си понел тоа што му треба, се, да не остане на пат негде. Ами не може така, без ништо не се оди на пат. Така е, така е. Касни си убаво. Дојди си го. Дојди си го. Ви благодарам, добри луѓе. Ама добро се најадов. Убаво се најаде. На здравје, нека ти, ама ти остана малку. Не, доста. Еми, ако е така, да постелам јас за спиење, а? Да постелам. Да ти постели, да. Поседи, поседи ти додека постелам јас, да најдам чисто убаво како за гостин. Касни си, бе, касни, не се плаши, касни си, ајде. Не знаеш што те чека, не? Папа. Како што ги видов овие луѓе, ми изгледаат како лоши. Се плашам дека во сон ќе ме утепаат. Зар не гледаат дека сум сиромав? Зар за овој ситнеж што сум го согледал пасовите да ме утепаат? Море, најдобро ќе биде јас да побегнам од овде. Не тропај. Не тропам. Ајде ти прв. Ајде. Не, не, не. Со сечилото. Не можам. Крај. Не можам. Не можам, не Што, прв пат да не ти е, не можеш? Не знаеш, оној минатиот пат кога удрив, си од крв ме направив, се згрозувам. Така беше, така беше. Едвај те одбрав, море, како идеш. Да. Ај, со рачката. Со рачката сега да И јас со рачката. Мавај по ме, јас по врата. Види го мајчиниот. Море! Се сетил и побегнал. Катил чоек, бре, побегна. А шо гостење му удриме мамето, не? Јади, гостине, јади, гостине. Абе, да знаеш, требаше уште на вратата со сечилото по него да памнам. О, човече, ако за Господ знаеш, помогни ми. Ако може, ќе ти помогнам. Кажи, што треба? На долг пат сум тргнал, а веќе ќе се стемни. Има ли овде во селово некои добри луѓе што ќе ме приберат на спиење? Само да не биде како сношти. Сношти кај едни главата ќе ми летнеше. А, има и такви работи. Ама овде, во нашево село, досега вакви лошотилаци се нема случено. Ама ќе те пратам кај нашиот поп, кај селскиот поп. Тој е побожен човек. Но ти текна, набожен човек мора да биде добар човек. Е, ќе те пратам кај него, ќе одиш во црквата. Таму е сега? Таму е сега, тој ќе те прими. Ти благодарам. Еве, фатиш вака. Човече, по очите ти се гледа дека си добар човек. Ти благодарам. Господ здравје да ти даде. Добар ден, свети оче. А, добар ден. Свети оче, јас сум јабанџија. И сакам вечерва да преспијам негде, па ми кажаа дека ти можеш да ме примиш да преноќам, ако може. Арно ти кажале, арно може. Слушај, сега јас имам некоја работа, правам некои есапи. Сетне, од кога ќе завршам со есапите, ќе се приберам и јас дома, а ти можеш да појдеш и сега до кај мене дома. Попадијата е дома. Таа ќе те прибере, ќе речеш, вака и вака ми рече попо, да ме прибереш, јас ќе преспијам тука. А сетне ќе дојдам јас, ќе каснеме троа, па ќе чиниме муабет и се со ред, де. Како што ќе кажеш, свети оче. Така ќе правам. А каде е куќата? Е, виж се, ќе појдеш по овој сокак, сетне ќе свртиш лево, па пак лево и пред тебе, така, во суретот ќе те срети една порта, убава порта и ќе видиш една куќа со чардак, асли попска. Ќе ја познаеш. Хајде, оди. Ви благодарам. Кај, настанав на два, значи, 4, 444. Ама барем уште малку, те молам. Ама мораш да ме разбереш. Ама ти мене разбери ме. Знаеш колку ми требаш. Знам дека ти треба. Барем уште малку. Пиле моје, разбери ме и ти. Многу те сакам, те молам, те молам уште малку. Кој зборува кога попот не е дома? Малку, те молам, те молам уште малку. Мора да не ја згрешив. Сум ти месил еден мазник. Па една бела погача. Знам. Пиле сум ти зготвила. Ма, ни винце, ни ракијче не се напи. Ајде, касни па да си одиш. Ајде. Морам да одам, морам да одам, веднаш морам да одам, немам време. А кејфот што си го направивме ми е посладок и од питата, и од мазникот, и од се, така да знаеш. Е, добро, тогаш утре, кога ќе одиш на дуќан. Така. Јас сето ова ќе ти го оставам пред порта, а јас ќе стојам зад порти, за да те видам. Морам да одам. Така ќе биде најарно. Утре ќе се видиме. Добро, тогаш до утре, а сега преку малата врата. Знам. Ајде. Ајде. Остани ми со здравје. Ајде, ајде. Е, сега немам потреба да ја гледам попадиката во очи, па да видам што човек е. Се видов. А жал ми е за арниот поп. Него добро го загледав во очи и ми се гледа дека е многу добар човек. Тука не грешам. Добар ден. Добар ден, човече. Кажи што треба. Ме прати дедо попот. Ако може да преспијам кај вас. Бев кај него в црква и тој рече дека ќе задоцни, оти имал многу работа. Е, има, има. Знам дека има работа. Туку, ајде влези, да не стоиме пред порти. Домаќинот мој сега ќе си дојде. Ајде. Благодарам. И така велиш, а? Може да те убие. Ќе да мислеше дека имам некоја пара. Ама ништо. Е, секакви луѓе има на земјава. Што не рани пустата? Има, има. Има. Таа рани се. Ама јас му видов во очите дека е лош човек. Го погледнав и знаев дека е лош. Е, а? Зар толку, а, можеш така, а? Дедо попе, јас сум помалку видовит. Да. Ама не сакам со тоа да си имам работа, да не помисли светот дека, е, па, собирам пари. Видовит си, а? Да. Многу ми е мерак да видам нешто сега ти да погодиш тука, а? Нешто што не се гледа во куќава, а ти да погодиш дали има нешто што не се гледа. Ако треба, ќе ти платам и некоја пара. А, не, не. А? За пари не гледам. Е, не гледам за пари. Ама, можеш ли да погодиш нешто, а? Да погодам? Е. Па, гледам еден мазник. Скриен. Па... Чекај, чекај, чекај. Жено, попадике. Го слушаш ова ли? Мазник скриен. Имаме ли ние мазник дома, а? Има, има, домаќине. Требаше да дојде, мислам. А, чекај, чекај, а, кажи. Потоа гледам бела мека погача, Гледам пржена или печена кокошка, вино тригодишно. Не, не, ај друго? Пагур, ракија. Чекај, чекај, чекај. Попади ке, жено. Ами, го слушаш ове, имаме ли ние овие работи дома? Имаме, домаќине. О! Сакав утре да ги викнам мајка и татко на гости. Па сакав се да е готово, така, да ги изненадам. А, и потоа има. Доста, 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 не, не треба, не треба. Со ова ме увери. Еј, браво. Ај, касне си, да. Ама, дедо Попе, за ова на никого да не каже. Не, да. Не сакам да се чуе, не сакам да се шири глас. Што? Овде има секакви луѓе, знаеш. Па ние тука сме тројцата. Од тука не може да излезе. Па да се разбере. Ти сега си тука, утре не си тука. Кој ти има фајде од тоа? Ај, касне си, убаво. Ама, јас не бев многу гладен, ама многу е убаво јадењево. Многу. Касне си. Но, Попе, утре јас рано ќе станам. И ќе одам. Аха. Ти да си поспиеш. Поспи си. Не, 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 не. Поспи си. Не ме ригај. Сам ќе станам и ќе си одам. Јас рано легнувам, пријателче, уште со ден, за да можам в зори да станувам. Чунки таква ми е работата, затоа. Е, како би дувало да не ти испрати? А? Мора да ти испрати, тој има утре работа, нели, домаќине, имаш работа утре? Не, како? Да те подиспратам, ај. Ја си спокојна. Ова време и ние и комшиите си вечераме, не од тоа вечера, знаеш, економија да си правиме, ја ручек, ја вечера. И така си се подвеселуваме, сетне си легнуваме рано. Добро, ако не до тоа. Ај, касни си, убаво. Кај го донесе ѓаволот овој, не смеам во очи да го погледнам. Се ми се чини дека во очите ќе ми види за она. Ќе го однесе ѓаволот утре и раат ќе си терам. Е, шо молење те удрив да ми кажеш, бе, а ти не сакаш, па не сакаш. Ај, и некоја паричка ќе ти дам да ти платам, а? Ма, остај ја таа работа, дедо. Некогаш се погодуваат некои работи што човек не сака да ги чуе, а не па да ги каже. Е, ама, ко те гледам како да имаш нешто да ми кажеш туку. Не, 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 не. Е, ај, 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 ќе те подиспратам, ај. Ај. Дедо Попе, да. Доста е, а? Ето, тука доста, доста. Тоа тука ќе те испратам. За појќе не треба. Не треба, врати се сега ти. Ќе ти кажам, че. Сега ти ќе го држиш овој пат. Се правата. Разбираш? Ни лево, ни десно. А и нема други патекички. Се некои кози се, а овој правиот, се тој ти е патот. Разбра? Ама чекај, чекај. Абе, ми остана мерак. Абе, оту мене нешто така не ми погоди, да ми погодиш нешто така. А? Јас си мислам, дедо, дали да ти кажам, али да не ти кажам. Ама сега не знам дали ќе погодам да ти кажам или пак да не ти кажам. Не знам како ќе е подобро, дали нема да згрешам. Кај, кажи. Ама да знаеш дека ти си многу добар човек. Ваков човек на веков не се раѓа. Е, Миша. И многу ми е криво што некои те прават будала. Кој бе, кој? Да, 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 има такви, будала те прават. Дедо Попе. Кој бе, брат? Го видов тоа во очите на попадијата. На жена ми, на попадијата? Да. Таа има љубовник. Ха! Да, да. А ти? Мазникот и сето друго што го беше направила, го направила за него. Ха. И сега кога ти ќе излезеш, тој ќе се врати, ќе му го даде и тој ќе си го однесе за нанива. А, абе ти, свесен ли си што зборуваш, бе? Абе, знаеш ти за овие зборови, оти можеш многу да ме налутиш. Ако ќе се налутам јас, знаеш. Дедо, врати се и самиот ќе се увериш. О, абе ти, уште еднаш, абе, како така, бе? Од кај, бе, ти знаеш, бе? Ама во очите на попадијата видов дека таа е лоша жена. Жена ми така ми рече. Во очите да гледам и да погодувам. Е, сега јас ќе ти речам вака. Сега јас тебе ќе те подберам, од што ме изналути мене. Сега, полека, бе, полека, како пес ќе те отепам. Што, дедо, бе? Пес ќе ти видиш ти. Дедо, верувај ми, дедо. Керата, бе, опре, керата! Керата! Ајде, крши глава. Уре, како јас не му погледнав во очи, та да видам што керата прибирам дома. Абе, арен човек да бидеш, не е арно. Арниот со будалиот наедно се. Море, в мисла ме кладе керата. Дали да одам в црква сега, али дома да се вратам кај попадијата? Да видам. Ај, пак, да ме види попадиката, па да ми рече: „Ај, попе, што се будалиш?“ Ај, в црква. Не. Ме кладе в мисла. Ај, ај, ќе одам до дома. Ај. Требаше да го земеш тоа што ти го подготвив. Знаеш, оној шутракон и мојон поп ќе ти го изедеа за малку. Ама не ми треба ништо, ни јадење, ни пиење. Тебе те сакам најмногу. Зошто не ми веруваш? Ти верувам. Добро, сега оди, а после знаеш кога треба да дојдеш, нели? Се знам. Знам и ќе дојдам. А, кучко! И ти куче краставо! Заоставе жената ми ја! Абе, заоставе ти жена! Не верувај на очите! Не верувај! Господ ти е сведок! Дека не е загадно! Господ ќе... Абе, пусти ми го стапот, бе! Абе, ама, попе! Еј, ќе ме отепаше попот на правдина. Арен човек. Многу е арен, многу. Ама и јас многу го налутив. Може би требаше да си молчам. Христијанине! Не бегај, не бегај, чекај, чекај, стој бе, не бегај. Не бегај бе. Не дојдов да те тепам бе. Прости ми, дедо попе. Не е вистина тоа што го кажав за попадијата. Не, не. Ела ваму бе. Ела ваму. Ама, ела ваму, не те тепам бе. Не те тепам, слушај, сега да ми ти кажам. Сега ме лажеш. А прегаска вистината си ја кажал. Аха, бев јас и ја ватив попадијата со љубовникот. И затоа дојдов да ти речам благодарам што ми ги отвори очите и да ти дадам едно кесе пари. Па да си се вратиш дома, аха, убаво, да си чуваш децата, жената и чорбаџија да се сториш. Ете така, ми ги отвори очите, да не ме прават будала. Дедо, а јас од страв ќе умрев. Не требаше ич да ме удриш. Ич, од страв готов бев. Е, слушај, ај сега бе да се вратиме кај мене дома и да се нагостиме, па сетне да си одиш дома ти, а? Видува? Видува. Ајде. Ајде. Ајде.